Регресот за годишен одмор може да се исплати со 12-тата плата. Компании што врската нема да исполнат до крајот на годината би можеле тоа да го направат со последната плата за 2016 година, која што според законот може да се исплати од 5 до 15 јануари, вели Миле Бошков од Бизнис Конфедерацијата на Македонија. Оние фирми кои имаат негативно салдо, односно работат со загуби, според Бошков треба да испратат писмено објаснување до нивните работници за тоа зошто не добиле КП. Тие што имаат, што немаат изразено профит, немаат изразено раст, имаат можеби да кажеме и негативна стапка на развој на економска работа, тие имаат една обврска да ги информираат вработените дека немаат можност и тоа се прави низ документ, да донесат соопштение или информација до вработените дека поради завршната сметка од минатата година и поради лошите финансиски резултати оваа година, ние не можеме да ви исплатиме вкупен износ, целосен износ, половина, 2000 денари и не знам колку, за по обврската регрес за годишен одмор. Според председателот на Сојузот на синдикати на Македонија Живко Митревски, скоро 80% од вработените во стопанството ќе исплатат К15. Најниската сума според Митревски е 8909 денари. Од ССМ се надеваа дека работодавачите ќе ги почитуваат подпишаните измени на колективниот договор за стопанство, во спротивно ќе добијат парични казни. За сите оние кои нема да примат годишен одмор, со оглед на тоа што подпишавме меморандум за соработка со Државниот трудов инспекторат, значи предвидуваме соодветни инспекции заеднички да бидат направени во сите оние компании каде што нема да биде исплатен регресот и исто така му стојат на располагање нашите правни служби кои ги имаме низ цела Македонија. Инаку лани околу 40% од приватните фирми ја исполниле обврската за регрес за годишен одмор. Околу 15 фирми кои не платиле регрес за годишен одмор беа приморани да ги исплатат регресите на нивните работници по судски пат, велат од ССМ. Обврската за исплаќање регрес беше воведена во 2014 година, а со неа се опфатени околу 300.000 вработени во приватниот сектор. Од ССМ ги охрабруваат работниците, на кои нема да им биде исплатен регресот за годишен одмор, да се обратат до Државниот инспекторат за труд или да покренат судска постапка против компанијата.